Јавната администрација со доаѓањето на новата власт претрпе низа реформи. Според последниот извештај на Министерството за информатичко општество и администрација, бројката на роми во администрацијата е мала. Што тоа за вас значи, бидејќи вие како граѓански активист имавте реакции по однос на истава проблематика? Колку треба да се застапени и како тоа би го решил проблемот на оваа етничка заедница? Па видете вака, правичната застапеност на ромската етничка заедница е навистина мала, како што напоменавте, според извештајот на Министерството за информатичко општество и администрација, тој процент изнесува околу 1,11%, односно 1245 вработени службеници во државна и јавна администрација. Доколку ги споредиме бројките со претходните извештаи во претходните години, нели, Народниот правобранител секоја година со исклучок на изминатите 2 години поднесува извештај по однос на колку етничките заедници се застапени според правичната застапеност. Во изминатите години можевме да забележиме дека тој процент изнесува 1,3, односно 1,4 во 2015 и 2016 година. Меѓутоа, со новиот извештај на Министерство за информатичко општество и администрација, кој што беше публикуван, ако не се лажам, пред околу 2 месеци, бројката изнесува 1,11%, што значи дека или навистина ние имаме намалување во државна и јавна администрација, или пак бројките со кои што располагаат различните институции, односно Секретаријатот за спроведување на Охридски рамковен договор и Министерство за информатичко општество, навистина не се совпаѓаат. Ние како Институт за истражување на политики и анализи во изминатиот период константно го следиме тој процес по однос на подобрување на состојбата на ромската етничка заедница во однос на застапеност по институции и во досегашната соработка со Секретаријатот за спроведување на Охридскиот рамковен договор сме ги добивале овие податоци. Оваа година кога се обративме до нив, истите не упатија нашето барање за пристап до јавни информации до Министерство за информатичко општество и администрација, што значи дека можеби сакаат да го затајат овој податок дека имаат навистина неконсистентност по однос на што следи Министерството за информатичко општество и администрација и Охридскиот и Секретаријатот за спроведување на Охридски рамковен договор. По однос на правичната застапеност, сметаме дека потребно е да има државни службеници по институции, затоа што целта, односно духот на Охридскиот рамковен договор е всушност стои да не има сите етнички заедници да бидат застапени, за сите заедници да имаат полесен пристап до институции. Значи, тука би напоменал дека можеби нас не ни требаат медијатори, меѓутоа ни требаат државни службеници во овие институции. Кога сме кај бројките, во изминатиот период ние при нашите анализи, дури и од овие 1245 според последниот извештај, ние констатиравме дека поголем дел, односно повеќе од 800 службеници за кои што ние сме сигурни, бидејќи ние им правиме класификација според образование, затоа што овие институции нас не ни даваат информации по однос на нивната позиција во институциите, дали се, помлади референти, помлади соработници, не ни ги даваат, така да ние не можеме да ги класифицираме на која позиција се, туку они пласираат информација по однос на тоа дали се на раководни или нераководни позиции. Според вашата анализа, каде се ромите во јавната администрација, на кои позиции се наоѓаат? Така, значи, според нашите проценки, најголем дел, односно повеќе од 800 се вработени во јавни комунални предпријатија, што значи дека најголем број од припадници на ромската заедница се вработени
по јавните комунални предпријатија, најчесто како хигиеничари. И тоа всушност не ја представува рамноправната застапеност, бидејќи во јавните комунални предпријатија, доколку ги видиме процентите, ние сме дури и презастапени. Така да нас ни треба реална правична застапеност по сите институции во однос на службеници кои што би биле вработени како референти, да речеме со средно образование, помлади соработници, па зошто не и советници. Значи, нашите проценки тоа излегува. И сега доколку направиме компарација по однос на 1245 и над 800 вработени, за кои што ние сме сигурни дека се хигиеничари, а веруваме дека и голем дел на оние со средно кои што се вработени, најверојатно се и они хигиеничари, тогаш процентот на реална застапеност во институциите на системот е навистина мал, не знам, да не речам 0,3 или 4%. И тука сега јас би го надоврзал правичната застапеност во однос на попис. Постои ризик доколку имавме најави дека попис ќе се спроведе во почетокот на 2020-та. Пописот веќе таа најава е веќе констатирана и најавено дека ќе се одржи во 2020 година, меѓутоа претпоставувам овде реагирате во делот на етничката графа, тргањето. Зошто е таа реакција? Каде доаѓа и зошто толку битно истава да остане или да се тргне? Како тоа би влијаело на вас на како човек кој што доаѓа од граѓанска организација и кој што работи на полето на подобрување на ромските права? Така, ќе се осврнам и на овој став. Поентата во однос, прво да направиме една разлика по однос на тоа што би се случило доколку имаме попис во 2020 година, доколку правичната застапеност не се исполни. Значи, постои ризик дека ние ако во 2020 сме, не знам, ако сме биле 2,66, а ги знаеме генералните трендови во државата, дека голем број на млади, па и постари во изминатиот период се исели од државата, тоа значи дека процентот е реално да опадне кај сите етнички заедници, вклучително и кај ромската заедница. Доколку се намали тој број, тогаш ние дури помалку ќе имаме вработување по однос на правичната застапеност. Тука би сакал да направиме една компарација во однос на останатите етнички заедници, затоа што останатите етнички заедници, ајде ќе ја напоменам албанската заедница, веќе го има постигнато тој процент од околу 22%. И тука би се осврнал на изјавата на Фросина Ременски, која што истакна дека веќе стекнати права нема да се намалуваат, односно нема да се укинуваат, што значи дека они ќе си останат на позициите на кои што се. Меѓутоа, ако процентот опадне кај помалите етнички заедници, тогаш нема да имаме вработувања, односно ако сега сме 1,11, а во иднина сме 2 или 1,5, тоа значи дека уште 0,4% би било зголемување во државна и јавна администрација. Затоа мој апел до сите, до власта, можеби и до ромските политичари би било да се работи на вработување во наредниот период, во наредните, да речеме, година и пол додека се спроведе пописот, да се дигне тој процент на вработување во државна и јавна администрација за понатамо да немаме некои консеквенции. По однос на вашата изјава, ние сме по однос на вашиот став за изјавата на директорот за Државен завод за статистика за тргање на етничка графа, ние навистина сме загрижени по однос на тоа, имавме неколку реакции. Мислам дека неговиот став е навистина загрижувачки, бидејќи сите права во Македонија се засновани нели по однос на етничката припадност. Не велам дека тоа е добро, меѓутоа кон тој правец тргнала државата и тоа сега треба да го имплементира. Меѓутоа, мене ме загрижува тоа што доколку ние немаме етничка графа, како би ја следеле имплементацијата на стратегијата на роми. Затоа што ние со тие бројки можеме да ја покажеме социоекономската положба на ромската заедница, надвор од спроведувањето на правичната застапеност. И доколку ја немаме етничката графа, за нас реално би било тешко да ги измереме индикаторите кон што одиме. Еве, и сега во овој момент кога ние имаме етничка графа и нели горе-долу институциите водат евиденција, ние се соочуваме сега кога
ја евалуираме имплементацијата на стратегијата, ни е тешко конкретно да речеме во делот на здравство, затоа што нема таму прашалници по однос на што на која етничка заедница припаѓате, па така ни е многу тешко да измериме колку роми имаат пристап до здравствени услуги. Значи во моментот кога веќе ние имаме етничка графа, ни е тешко да измериме, а замислете што би се случило доколку се тргне таа етничка графа. Јас се надевам дека директорот ќе го преиспита својот став и дека тој нема да помине тој негов став за тргање на етничка графа и етничката графа ќе си остане како што е досега. 2020 година постои индиција да истиот заглаби во канџите на политиката како тој што се случи во 2011 година, за кој специјалното јавно обвинителство има отворена истрага. Па видете се, верувам дека сегашната политичка гарнитура го има договорено тој дел, затоа што минатиот попис пропадна поради попишувањето на иселениците, затоа што се сакаше можеби фиктивно да се зголеми бројот на етничките заедници. Меѓутоа верувам дека овој пат сегашната политичка гарнитура има план како иселениците ќе ги попишува, затоа што реално пописот е статистичка операција која што треба да го измери економскиот дел, односно активноста на граѓаните во државата, а не и тие надвор. Меѓутоа ќе напоменам, можеби сегашната политичка гарнитура веќе тоа го има договорено и останува да видиме како новиот закон за попис ќе го регулира овој дел. Меѓутоа би се осврнал на тоа дека по однос повторно на изјавата на директорот за Државен завод за статистика, дека доколку не се попишува етничката графа, затоа што според него тоа немало никаков смисол, меѓутоа ќе се попишува јазикот на населението. Мислам дека тоа е вин-вин ситуација, договор помеѓу албанскиот и македонскиот политички блок, бидејќи се подразбира дека голем број на албанци ќе кажат дека нивен мајчин јазик е албанскиот јазик и тука они би го постигнале тој процент од 20%, меѓутоа тоа не значи дека останатите етнички заедници како мајчин јазик би го декларирале својот мајчин јазик, бидејќи знаеме дека голем број на роми во одредени делови мајчин јазик им е македонски јазик или ромски јазик или турски јазик или албански. Меѓутоа таму не може да се навлегува, останува на граѓаните сами да се изјаснат. Така. Меѓутоа останува да видиме како нивниот јазик или припадност. Така, меѓутоа останува да видиме, јас се надевам дека сегашната политичка гарнитура тој став на директорот на Државен завод за статистика ќе го отфрли и се надевам дека имаат некој модус по однос на попишувањето и кога сме повторно кај пописот, мене ми е сомнителна најавата за електронското попишување на население, затоа што од тука се поставуваат прашања по однос на колку попишувачи би имале на терен од останатите етнички заедници, бидејќи е најавено дека тоа ќе биде електронски по пат со лаптоп, со електронски уреди, колку навистина овие лица ќе бидат способни, имајќи во предвид дека голем дел не знаат да работат со лаптопи, ќе се соочиме со проблем дека не знаат. Предпоставам ќе биде процедура ќе поминат низ обуки како што се случи претходниот пат. Видете, не знам колку беа корисни обуките, но повторно ќе напоменам дека ако имаме електронски потпис, како тој би се извел. Дали се уреди како што ги користат во Министерство за внатрешни работи, оние мали уреди на кои што може електронски да се потпишеме, меѓутоа ќе ни се случува да се расипа уредот за потпишување, па ќе наминеме за подпис и тоа е цел на манипулација, така да ние нема, кога попишувачот ќе не попишува, ние нема да може да му гледаме на лаптопот што всушност пополнува, особено во делот на етничката припадност. Така да видиме, значи очекуваме во наредниот период да имаме поголема јаснотија по однос што навистина се очекува од пописот.